Заврши 21-виот интернационален кошаркарски камп Делчево 2016, камп на кој преку 25 кошаркари и кошаркарки се здобија со нови знаења, нови познанства и нови техники во кошаркарската игра. Јас тренирам 4 години кошарка и сум многу задоволна од овој камп, бидејќи доаѓаат деца од повеќе места. Ние се дружиме и научивме многу техники во кошарката. Тренирам 2 години кошарка и многу ми се допадна овој камп. Презадоволна сум од кампот, пред се стекнавме нови пријателства и искуства кои верувам долго ќе се паметат. За раководителот на интернационалниот камп Љупчо Петровски, ова беше одлична можност младите таленти да научат нешто повеќе од искуството кое им го пренесе младиот и талентиран тренер од Србија Александар Апостолов. Еве заврши 21-виот по ред интернационален кошаркарски камп Клупски патриот во Делчево. Значи, децата тренираа напорно, ние со нив како тренери се трудевме да ги научиме што повеќе, значи, техники во кошаркарската игра. Ова се талентирани деца, можеби едни од најталентираните генерации во кошаркарскиот клуб Клупски патриот, и се надевам дека од нив ќе дојде време да очекуваме и репрезентативци на Македонија и носители на играта на кошаркарскиот клуб Клупски патриот. Инаку на кампот беа доделени и наградите за најдобрите учесници во интернационалниот кошаркарски камп Делчево 2016, камп кој повеќе од сигурно е дека и наредната година ќе се одржи повторно во Делчево.